Македонските носи имаат ли разлика? Дали се исти или нешто се разликува? Па нешто се разликува. Добро, ајде разгледајте и размислете по што се разликуваат македонските од албанските носи. Песнички си певме, со камче и јаже игравме, се смевме. Мижи баба каква... си игравме, а некој мочка и джамија секако. Нема крај ни точка. Ја имам српска носија. Ај разгледајте дали вашите носи се разликуваат од босанските, српските и босанските. А ти, Деница? Јас сум македонска носија. Ајде, споредете ги носиите и да видите дали се разликуваат една од друга. Видете каква е. Јас сум македонска носија. Ah,
znaš. Nema kraj i točka. Ja pregarna baba mi i kažav dva zbora, a radostan zračeš je od se koja ne izi.